Dobro utro, Kristina, dobro utro za svite naši gledači i slušatelji. Naša gostinka ova utro je Teodora Vasiljević, predsjedatelka na novo formiranoto združenje na kulturni promoteri, koji što ušte pred nekoliko nedeli dostavija Baranja do Komisijata za zarazne bolesti za da može da gi obavuvaat svojite dejnosti, odnosno da се занимаваат со својата работа да организираат концерти и други културни настани, бидејќи културата, како што знаеме, е една од последните дејности во која што се олабавуваат мерките и разбирливо бидејќи вклучува публика, односно собирање на поголем број луѓе на едно место. Теодора, добро утро. Ова пандемија, овие мерки против пандемијата, отвори еден нов тренд кај нас, а тоа е здружување на луѓето, здружување на асоциациите, ово вашиот случај на културните промотери. Па што беше главната причина да се здружите во една нова асоциација? Прво сакам да ви се заблагодарам што ме викнавте да гостам во вашата емисија. Потребата на здружување, значи од сите промотери, е тоа што ние како индивидуалци носиме своја тежина позади себе, која ќе се, нели, соединиме заедно. Таа тежина е круцијална и знаеме дека можеме да влијаеме позитивно на јавноста и со овој протокол што го поднесовме. Тие мерки што ќе ги воведеме во јавните настани, знаеме дека ќе функционираат баш поради тој момент што се занимаваме со културата и ја едуцираме нашата публика. Вие имавте состанок со Комисијата за заразни болести и пред нив всушност ги презентиравте мерките, односно протоколите, со кои што би можело да се овозможи организирање на, не само на концерти и на други културни настани. Вчера министерот Филипче најави дека комисијата го одобрила одржувањето на културните настани, значи тука влегуваат не само концертите, туку и театрите, кината, разни перформанси и така натаму. Кажете ми што и предложивте на комисијата, што беа вашите предлози и како ги формиравте, бидејќи тешко е, нели, во овие новонастанати услови да знаете да сте стручни за тоа како би требало тие да изгледаат. Прво, протоколот е создаден, значи, од препораките на СЗО, како се справуваат други европски земји со оваа проблематика, исто како и протоколи кои беа создадени од други иницијативи кај нас, значи како Музика Сега, ИВАП, индустријата. Ние како организатори, првата наша обврска е публиката да биде безбедна. Значи, секој настан кога се прави, ние законски сме обврзани да имаме медицински лица на нашите настани, така да ова беше само едно решение да со малку истражување, бидејќи до сега не сме работеле, нели, во рамки на пандемија, но, како што реков, според препораките, ние предложивме, значи, првата фаза е да се почнат настани до 300 посетители, значи со ограничен број, од 1 јули до 15 јули, потоа бројката да се зголеми до 30 јули до 1000 посетители и веќе од 31 јули до далје да одиме со неограничен број. Со тоа што дадовме акцент дека ќе имаме зголемување на медицинските лица, ќе се мери температура на влезовите, препорачуваме онлайн купување на билетите, дури створивме позиција на ковид менаџер кој ќе има свој тим и ќе, нели, ќе ги предупредува сите оние кои не ги следат мерките, но дефинитивно ќе биде ригорозно да се, мислам, мерките се ригорозни, затоа апелирам, значи кога ќе се пуштат настаните, нели, да се случуваат, нашите посетители да бидат свесни, нели, пошто сепак промената доаѓа лично од нас, да носат заштитна опрема, да се дистанцираат, бидејќи така ќе можеме ние да продолжиме со овие настани и да не се, нели, да оваа пандемија да не пролонгира во некоја поголема ситуација и да престане повторно со работа. Министерот Филипче вчера во својата изјава што се однесува на овој дел од мерките, рече дека секоја организација ќе треба ризикот, односно одговорноста за безбедноста и за почитување на мерките, да го превземе врз себе. На овие концерти честопати знаеме дека се служи алкохол и една од причините е, например, дека, не знам, во театар не можете да пиете алкохол или слично.
Но на овие концерти се служи алкохол, што веќе го зголемува ризикот за понеодговорно однесување. Како вие тоа го планирате да се справите со тоа? Ние смисливме мерки прво како ќе се врши таа продажба на пијалоци, нели со далечување, со заштитни маски. Јас ова би го како што беше законот со пушењето, например. Така, кога забранија пушење во затворени сали, ние буквално одевме од човек на човек да ги изгасат цигарите, бидејќи е забрането. Ова истото го гледаме. Значи, ние не можеме да го скратиме тоа. Значи, не може пијалуците да ги скратиме, но план е да имаме добра медиумска кампања пред да почне било кој настан, каде што ќе ги информираме нашите посетители, или освен да носат заштитна маска, како и да се однесуваат, за да не допринесат до развој на оваа пандемија. Тоа е... Сега е летен период и разбирливо е да очекуваме дека голем број од овие настани ќе се случуваат на отворено. Дали тоа ќе ви е олесни или ќе ви е отежно да бъде? Дефинитивно отворениот простор ни олеснува работата, бидејќи прво до сега тие настани што се закажани, значи просторот на кој што се закажани тие настани е многу голем. Значи имаме простор, да речеме ако почнеме со 300 луѓе, имаме доволно простор да ги разделиме, да не дојде нели до тоа мешање. А за затворен простор мислам дека тек до прва ќе треба да се избориме за истото. И за крај ќе ве прашам, еве, формиравте здружение, притиснати од ситуацијата и од потребата, всушност, да се организирате. Еден ден ќе заврши пандемијата. И дали и понатаму гледате интерес да бидете здружени и на тој начин да вршите влијание за некои свој барања? Секако, секако. Мислам, оваа здружение не се оформи само за време на пандемија. Значи, имам и повисоки цели за кои не би нели разговарала сега во моментот. Нашата цел е моментално или да почнеме да работиме, да дојдеме, да допринесеме кон развојот на културата и да створиме стратегии и можности за подобри услови на нашата работа.